која на она што е наша култура, во една туѓа култура и јазик, и конечно од другата страна на нешто што еве велиш тука и собствено крајбрежје, собствена земја, собствен живот. Како е да се биде од другата страна на нашето крајбрежје, нашиот живот? Катарневен. Па мене ова ме изненади сега, бидејќи ти извлече еден текст кој што сум го напишала 2001 година и го објавив во списанието Форум, со кој сакав да упатам една порака. Тоа беше септември 2001, а и можеби да покажам дел од себе. Станува збор за другата страна на Охридското езеро, во текстот. Затоа поградец се во моите соништа и станува збор за онаа страна, онаа друга страна на езерото, каде што парадоксално се уште не сум била. Да, се уште, да. Тоа овде го објаснувате како постојани копнежи за да се биде од таа страна, ама поентата всушност и не е дали ќе отидам или не. Нели туку Прашањето е дали ја чувствувам другоста. Другоста На езерото кое што уште од малечка го чувствувам како многу мое. Со оглед на тоа дека овде пишувате во вашиот текст дека нашето Охридско езеро, кое е многу ваше Охридско езеро, бидејќи и таму престојувате и често, е практично нашето море. И цитирате еден познат литерат и критичар дека тој за нас вели, се вика Предраг Матвеевич, дека за нас Охридското езеро е море и го објаснува тој копнеш на сите нас поголемата вода. Да. Како го објаснувате вашиот копнеш поголемата вода? Именувана како Охридско езеро или... Да, добро. Јас Предраг Матвеевич го читав и го цитирав тука во контекст на оние негови познати проучувања за Медитеранот, за Средоземното море. И во неговата позната книга Медитеранскиот бревијар, тој вели дека македонците се дел од Средоземјето, несомнено, иако не излегуваме денеска на море. Да. Дали е потребно да се излезе на самиот брег на морето или да се биде тука некаде во близината, да се имаат смоквите и маслинките и целиот пейзаж. Тој особен мирис на рузмарин и на ветровите кои што нам и од Јадранското и од Егејското море мощне блиску и лесно ни доаѓаат. Меѓутоа, уште повеќе сметам дека сме ние дел од медитеранскиот културен простор, како култура, како традиција. Ние сме биле на морето, кога сме биле дел од некои други империи кои што се менувале на овие простори. Ние апсолутно сме имале наши пристаништа. Дали тоа бил Драч или бил Солун или тоа воопшто сега не е важно. Сега не е ни важно, да. Останал копнежот, тоа постојано копнење и чувствување на морето како нешто блиско. Е па токму на една страница во таа книга Медитеранскиот бревијар Матвеевич убаво вели дека Охрид е морето за македонците. Да, за нас. За среќа, добро не утешил. И така е, нели, ако размислиме подобро. Ама како за големата вода или ако за морето е се врзува карактеристично женскиот принцип на вода, на длабочина, на раѓање. Тоа може би го открива тука и во овој текст, тој женски принцип, тоа евентуално женско писмо, тежнење на една субтилитетна женска природа, потоа која трансцендира, нели, и во... Па добро, апсолутно, ова е женско писмо. Мислам, тоа не е спорно. Дури и кога човек се крие зад своите критики или научни трудови или не знам што се пишуваме нели во текот на животот луѓе од мојата професија, жени од мојата професија. Женското писмо е женско писмо. И тоа може да се насети, особено во текстови кои што имаат нагласена интимна нишка, како што беше овој текст, порака, есеј, расказ или не знам како да го наречам. Дали сметате дека ние како луѓе, мажи и жени, значи луѓето воопшто, човештвото воопшто има проблеми со тоа да замине од другата страна на едно поинакво искуство, на една поинаквост, дека честопати луѓето ги живеат тие определени табуи од било каква природа, книжевна, творечка, човечка, политичка, социјална, секаква, нели?
да се биде, да се види што е од другата страна. И мислите ли дека тоа искуство чини прилично, не во пари, во други нешта? Колку чини? Да, се разбира дека чини многу. Чини една смелост пред се, една внатрешна храброст да се излезе од костурот на она што си го формираме, нели, за себе си, за својот код, за својот род. Ако сакате под род можеме да подразбереме, нели, многу работи. И да излезете и да погледнете од другата страна, навистина е смелост. Да се обидете да ги разберете оние што излегле, исто така е голема смелост, ми се чини. Меѓутоа е и единствениот вистински начин и вистински пат за да се допре до другиот за кој толку многу зборуваме. Оти на едно место, навистина, велите, погледот кон другиот е неопходен за да се видиме себе си. Колку често тоа го правите? Колку често тоа го правите? Професионално, приватно, секако, се обидувам често да го правам за да не се затворам и да мислам дека мојот светоглед е единствениот кој што е валиден, нели? Се обидувам да се ставам во кожата на другиот. Дали е тој етнички друг, дали е тој родово друг, дали е тој културно друг, дали е тој генерацијски друг. Јас работам со луѓе кои припаѓаат на како друга генерација. Да, како доцент на универзитетот. Италијанска литература и книжевност. Да, често пати се трудам да се ставам од другата страна на катедрата и да се обидам да ги посматрам работите со очите на тие прекрасни млади луѓе, нели, кои што секојдневно ги среќава. И мислам дека е тоа единствениот пат за да дојдеме до некоја вистина која што пак е проблематичен поим, меѓутоа ја градиме сепак заедно едни со други. Не би можела да замислам од еден агол, од една страна, како што велите вие, да ги посметрам работите. Се трудам, нели, тоа да го направам. Може би професијата потоа, таа размена на културите, која што имам можност да ја гледам секојдневно и често, и физичко преместување од еден простор во друг, ама и ментално најчесто. И премостување, нели? Како суштина, како да. важност. Важно е да се каже дека, како што и предходно, на почетокот споминавте, и сега се подсетуваме или ве подсетувам и се подсетувам, дека се спомнавте синтагмата, реченицата да се скриеме зад нештото. Дали вие сметате како преведувачка, вашето искуство како ви вели, дали преводот на определено четиво значи еден вид на творечко, човечко и секакво алиби во однос на она што го преведувате? Оти, вие сте суштина за текстот, меѓутоа сепак сте некако зад него, а толку суштински пак тој текст го има и вашиот печат. Да, се разбира. Каде е дозата на она да се скриете на вистина и што, а од каде продолжува веќе оној момент кога тука на вистина се насетува во тој текст, тоа четува дека тоа е Анастазија Ѓурчинова. Знаете што, сепак мислам дека е преведувачот посредник, оној кој што го возможува контактот помеѓу културите кои копнеат една по друга, значи да се сретнат некаде во тој превод. Штом доаѓа до превод, веќе културите се во средба, во контакт. Значи требало да дојде до средбата. И извонредна е улогата на преведувачот. Меѓутоа сепак книгата потоа ќе излезе под името на авторот, кој што ја напишал во некоја друга средина на некој друг јазик за некоја друга публика. Таа ќе го има мојот или преведувачкиот подпис и тој е секогаш препознатлив, нели, различни луѓе на различни начини ќе преведат една иста книга. Тоа е неминовно. Да, неминовно. Дали ги одбирате токму оние писма книжевни кои ве допираат толку многу и вас?
бидејќи претпоставам добро, условно да кажеме, Добро. понекогаш по нарачка, ова го велам условно, Да. на институти, на разни други институции, меѓутоа колку често имате можност и така се случува, како што вие посакувате да кореспондирате Јас со си немам една... некое премногу богато преведувачко искуство. Ќе ги Сега спомнеме, веќе си да. дозволувам и да одберам книга и Така. текст, да предложам на издавач и така натаму. На почетокот може би прифаќам. Ама што се случи? Мојот прв превод беше еден автор со кого сигурно не би можела веднаш да се поистоветам и да почувствувам некој афинитет. Се вика Николо Макијавели и доаѓа од 16-тиот век, од италијанската ренесанса. Прво ми беше понудено делото Владетелот да го преведам за едицијата Замислете, идеи вие и на Владетелот. култура. Да, сега тоа е и јас прво така изреагирав, ама предизвикот беше огромен. Се зафатив со таа работа, има веќе 10 години сигурно. И почнав да го разбирам, дури Николо Макијавели, кој никогаш не мислев дека ќе можам да го разберам, знаејќи онаа максима негова која што поимот макијавелизам го направи Да, познат прилично. низ светот Аха. толку суров, нели, со негативна конотација секогаш споменува. Меѓутоа, како што почнав да работам, почнав да разбирам зошто таа книга во така бе тоа мотивиран време, да во тој соопшти, контекст, од некој тој вест. автор и така натаму. Нели, мозаикот почна да се склопува, сватив дека Италија долго време, ете, италијанците исто така си немале некоја многу среќна историја национална. Италија се обедини дури во 19-тиот век, таа стана држава во 1861 година, нели. Долги векови идејата за националното обединување ги мотивираше авторите да пишуваат тие и такви дела и во контекстот на таа разединетост. Во 16-тиот век Макијавели очајнички го бара силниот, бескрупулозниот владетел, кој што ништо друго нема да му биде важно, туку да ја обедини. Големиот и државата. несреќен владетел по... Па добро, по да. обичај. Добро, затоа и потоа ќе споменеме. Дури и кога во првиот момент не мислите дека имате афинитет со некој автор, ако преводот ве завлече, нели, ќе ги најдете допирните точки. Значи преводот може да се условно да се каже дека има еден вид на заводливост, нели, на една книжевна еротска заводливост, нели, ако еросот е самиот живот. Да. И она што се интервенира во литературата во таа смисла. Дали понекогаш сте посакале, сте се рекле, да можев јас ова да го напишам што го преведувам? И кои биле тие моменти, кои биле тие автори дела? Ви се случило ли тоа? Па морам да признаам дека се поретко помислувам на тоа дека можев да бидам и креативец во вистинската смисла на зборот, нели? Не знам, песни пишував кога бев многу малечка, да речеме, и многу се срамам од тие своји почетоци. Така? Може би затоа што отидов во други води, не го продлабочив, да речем, тоа искуство. И решив, ќе се занимавам со ова, а ова ќе го запоставам и веќе не се навратив никогаш на таа тема, освен во некој есеи од типот на ова за Охридското езеро из двете страни. Да, оти тука, нели, и ви реков, навистина во овој текст јас откривам понатамошни парчиња од мозаикот именувана Анастасија Јурчинова, нели, како енигми претходно што постоеле во мојата глава, нели, како размислува Анастасија, дали секогаш е за текстот или самата интервенира, нели, текст, ама нешто што е резултат на една внатрешна мапа на патувањето, ментално. Секој текст е огледало наше, нели? Тоа е несомнено. Сите ние што се занимаваме со литературата, тоа го знаеме, дека во секој текст авторот е несомнено присутен. Имплицитно, експлицитно и така не. Мислам како сакате, можете од различни агли тоа да го разглобите, меѓутоа несомнено е присутен авторот. Што и да пишувате, тоа баш во врска со Калвино, за кого пред малку разговаравме, многу сум го размислувала да пишувате за најнеобични настани, предели, светови, вие ќе излезете во текстот. Да, на виделина. На виделина. Ете, например, елементот, познатиот нели италијански писател Итало Калвино, многу омилен и во овој наш македонски свет, нели, од круговите книжевни. Дали елементот на чудесноста, да го пишувате, колку Анастасија Ѓурчинова ги пронаоѓа елементите на чудесноста, на чудесното,
кое чудесно се преплетува со реалното и имагинативното, ги наоѓа во себе за потоа да ги препознае, да се интимизира со тие елементи. Колку е тоа? Па добро, морам да признам дека не случајно можеби одбрав темата за Калвино и сказната, односно елементите кои што го доближуваат до чудесното во сказните, кои се не само еден репертоар на судбини, каталог на нели настани што човештвото од фолклорот па натаму ги носи, туку сказната како модел за нарација, како една наративна стратегија што потоа писателот ја користи и така натаму. Е сега чудесното секогаш ме привлекувало, морам да признам. Уште за време на студиите многу повеќе сакав да ги читам и да ги анализирам книгите во кои имаше текстовите, во кои имаше некоја друга стварност. Се открива, па се извинувам, дека сакате да верувате во чуда. Да, добро, сакам да верувам дека... Од вашето детство, дека потекнува тој момент на... Надреализмот исто така е многу ме провоцирал од секогаш. И верувам дека задаголот може да не очекува чудо. Некое чудо. Некој убаво чудо. Да. Има разни чуда. Не само од научна, од истражувачка гледна точка, туку животна гледна точка. Би сакала и нашиот живот секојдневен да го сватиме како еден склоп на настани, дејства и сили кои што ни го прават животот интересен, содржаен и поубав на некој начин. Дали верувате во таа смисла, во некаква причинско-последична врска со во смисла на она што се именува настани во нашиот живот, во нашата судбина? Дали верувате и во таа категорија? Добро, мислам дека сум прилично рационална како човек, во суштина. Меѓутоа, со текот на годините можеби човек почнува да, станав мајка, да речеме, пред неколку години, така натаму, почнувате да размислувате за некои димензии на животот и малку поинаку. Зашто по-конкретно, занимавајќи се со литературата, нели, и така натаму, ви се откриваат некои светови. И сигурно дека некоја причинско-последична врска гледам во настаните и си ги образложувам на некој начин, меѓутоа се трудам да не претерам. Во тоа бидејќи станува неиздржливо. Така, претешко, нели? Можеби се патува до длабочини определени, тешко е, нели? Станува напорно доколку се претера. Ви навестува тешкотија, така? Па добро, да. Еден магепсан круг, нели? Да, можеби затоа, можеби предпоставуваме сега што ќе беше ако се случеше. Да. Нели, ако бевте творец, можеби таа тежина, поинаква тежина, можеби премногу ќе ви тежеше. Сизифовски или како и да е, или Танталовски. Па не знам, јас се дружам со автори, со писатели, нели, имам многу пријатели. Мислам дека до сега сум сретнала два типа на одговори на прашањето на белата хартија и оптоварувањето што секој автор го чувствува. И кога пишувате критика, го чувствувате тоа кога ќе, нели, односно сега белиот екран на компјутерот, а не белата хартија во машината. Што ви велат? Кои се тие два вида на одговори? Поети, например, или вистински писатели, ми велат, едните велат дека е напорот страшен, оптоварувањето дека е ужасно и така натаму, дека не постои нешто по стресно. Побременито од пристапувањето кон белиот лист, ама други пак велат дека е тоа ослободување, дека е тоа единствениот начин во кој се наоѓаат вид космичка психотерапија. Да, и тоа сум го чула. Да, ама вие тогаш можеби ќе им речете, не, поголема бременито се раѓањето и одговорност и творештво. Добро, се разбира. Меѓутоа зборуваме за творечки, нели, теми и ви велам и превод кога правите, и критика кога пишувате, и научен труд кога пишувате, го имате тој блок на првата реченица, на првиот збор, на првата мисла. Потоа работите. Дали Анастазија Ѓурчинова ги ткае своите сказни? Дали измислува четиво за сопственото дете, за сопствениот син? Или сепак ги чита оние нешто што се случило ли да се разбира повеќе читам, не сум напишала си уште книга за дете. Не, вака, како говор во воздухот, во етерот. Се создаваат приказки, нели, во комуникацијата со собственото дете, се разбира.
Добро. Еве, јас сакам тука да посочам на една книга. Една Калвино падна на земјата, ама повторно ќе го вратиме на неговото вистинско место. Еве, во овој момент јас би сакала да покажам оваа книга на Ѓурчинова, Прличев и Ариосто, за смејата и меланхолијата. Па можеме и ова издание на другата страна, може би така да го озаглавиме, за смејата и меланхолијата, еве, и за тоа би сакала да поразговараме. Оваа книга ви ја покажам од најновиот превод на Анастасија Ѓурчинова, меѓутоа во однос на оваа книга, која не е особено ја допере, ја трогнува на професионален човечки план, би сакала да ве прашам, ако Прличев, нашиот Хомер, познавачот на многу јазици, околу 10, ако не се лажам, кој меѓутоа имаше, како повеќето македонци, една чудна судбина на македонецот во однос на јазикот собствен, осуетен, а во однос па на другите јазици да биде космополит. И са тоа секогаш не е признаено како мисија на македонецот творец и креативец. Меѓутоа, ако Прличев се осврна или посака да го преведе Ариосто на времето и кога го прашале зошто го прави тоа, он нели им одговорил дека тоа го прави затоа што е меланхоличен по природа. И тука веќе прочитам за самиот Прличев почитувани, еден мал дел, се вика предговорот, кој што Анастасија го има исто преведено, како прочитам и целата книга, се вика вака, оди вака, еден ден, а има 35 години во тој момент, кога излегов од една од атинските аптеки, каде што бе взел неколку лекови, доктор Принарис излезе по мене и ме праша што е тоа. Лекови? Зашто? За меланхолија. Не ти требаат лекови. Прими само чист воздух и дружи се со луѓе кои можат да те насмеат. Ако пак не најдеш такви, смеј се со сила. Благодарам, одговорил. Значи, ако Прличев го одбра Ариосто за собствен лечител, зошто тогаш Анастасија Ѓурчинова го одбра Прличев, кој се осврна на Ариосто? Во однос на тагата, меланхолијата и смејата од другата страна. Најпрви, оваа книга не е мој превод. Оваа книга е книга за преводот на Прличев. Книга за преводот на Ариосто. Станува збор за преводот што Григор Прличев го направи на бесниот Орландо од Лудовико Ариосто, најславниот еп на италијанската Орландо Фуриозниот. Да, Орландо Фуриозо. За мене беше огромен предизвик да се зафатам со проучување на тој текст, на преводот, бидејќи сознанието дека некаде во втората половина на 19-тиот век на овие наши простори некој се зафатил со едно толку сериозно дело пред се, ама и толку сериозна работа да се преведе од италијански јазик, нели, славниот ренесансен еп, ми се чинеше доволен предизвик да се зафатам во таа проблематика. Да, меѓутоа таа подтема за меланхолијата беше уште еден дополнителен поттик. Ова е званично напишано од Прличев како предговор зошто нели се зафатил со преведување. Ние знаеме дека тој грчкиот јазик му беше нели така, каде што беше брилијантен. Познатиот, каде што беше брилијантен, го преведуваше Хомер, ја преведуваше Илијадата, Одисејата и така натаму. И беше голема изненадување, голема непознаница оваа негова комуникација со италијанскиот, со италијанската култура. Меѓутоа, испадна дека тој сосема коректно го познавал италијанскиот јазик, го направил ова, а меланхолијата, ако се подсетиме на автобиографијата на Прличев, на повеќе места проблеснува. На едно место вели, мајка ми многу страдаше од тоа што јас бев меланхоличен. Дури вели уште од дете ми се појави и ми се потенцираше особено на свадби, на веселби и во моменти кога другите се веселеа, се забавуваа, а јас останував пострана и бев меланхоличен. Се разбира неговата меланхолија со се она што ќе му се случи во Атина после, со сопственото творештво и така натаму, само се зголемува.
И доктор Принарис е еден од неговите професори на Атинскиот универзитет, кој како студент го препознава во аптеката и му вели зошто земаш лекови за меланхолија? Ти треба само ведрина. Да се дружиш со луѓе и да наоѓаш ведрина. И тој ведрината вели дека е нашолка. Дали вие во рамките на ова остварување, најново и последно, во оваа смисла, најдовте ведрина и дали по природа вие сте меланхолична, па затоа и одбирот, или тоа патува поинаку? Не знам Те дали помеѓу меланхолијата и она другото? меланхолијата и смејата, веројатно. Мислам дека сум ведра по природа. Меѓутоа секој од нас има моменти на меланхолија, тоа воопшто не е спорно. Дури ги сакам понекогаш моите моменти на меланхолија. Раѓаат многу нови богатства, ми се чини, во нашиот карактер, во нашиот живот, во нашите идеи за некое натамошно творештво, можеби и така натам. Не знам дали ќе се согласите, меѓутоа сметам дека оние што се занимаваат со творештво не можат да побегнат од известни моменти на меланхолија. Тоа многу го почитувам и го сакам што бил и меланхоличен и Парличев, ете, кога толку долго го проучував. Не знам дали ја излечи меланхолијата преведувајќи со ова? Преведувајќи го. Дали се лечи, дали таа може така да се излекува. Меѓутоа нам ни остана Бесниот Орландо преведен уште од пред еден век. Значи Прличев меланхоличен или не, го остави на генерациите она што требаше. Текстот е она што остана понатаму. Текстот, да. И нели пред се и чувствата и внатрешниот живот, но нешто го прави тоа, ти затоа и го прави, можеби. Да. Во таа насока. Јас би сакала тука, уште малку ни се ближи крајот, барем на оваа средба, со желба да има и уште многу такви други. Значи, повторно се враќам на овој текст и така заокружуваме некако. Нели, можеби единствениот текст засега кој е напишен директно. Значи, кога вие би си го превеле сопствениот текст, до какви сознанија би дошла за Анастасија Ѓурчинова? Од текст си го кој преведов говори? овој текст. Значи, превод внатрешен, ментален. Да. Не, добро. Прво го преведов на италијански. Не, ваков превод поинаков. Знам за преводот во наводниците. И го пуштив и надвор, нели, на мои пријатели, да, објавен е веќе во неколку електронски списанија, ми се чини. Многу би сакала да се преведе, ама вистински да се преведе и во земјата од другата страна на езерото. Тоа би ми било големо задоволство. Нели, тоа е Албањата секојаш била и табу за нас и била... Била долго време, нели, табу за нас и таа... Недозволена зони во нашите глави. Навистина, гледајќи го сонцето кое заоѓа зад албанските планини, се прашувате како ли од таму изгледа залезот над езерото и така натаму. Не се трудев. Ова беше еден од тие текстови кои што морав да ги напишам и чувствував само потреба да излезе од мене, нели. Беше тоа една тешка година, 2001-та. Значи мотивот беше 2001-та ова да го напишете? И некои внатрешни, веројатно, бранувања кои што кореспондираа во тоа време и осетив потреба и го напишав, нели. Тоа е еден од оние текстови кои што баш морате да ги кажете. Имате нешто да кажете во тој момент, сакате да го кажете, се објави и потоа веќе и не размислував. Така, и велите и така, дискутирајќи, чепкајќи се меѓусебно, го дочекавме и летото Господово 2001. Нели, за семејството и диалозите, зошто другата страна, зошто не, вашата желба навистина се биде од другата страна и велите уште од почетокот се навестуваше дека ни престои на сите на нели кризна година. Ние се израдувавме на пролете бидејќи со убавото време наоколу се разгореа и покотниците. Многу тешко ги преживеав првите вооружени судери, загубените животи, а подоцна сватив дека нема назад и дека ете тоа сега и нам ни се случува. И продолжив со бескрајна резигнација, безпомошно и со многу горчина во душата, немо да посматрам се што се случуваше наоколу. Се чувствував лошо, многу мои илузии се руша на секој чекор. Имаше денови кога се обидував нешто да преземам. Секојдневно им пишував на моите пријатели во странство со нови информации за тоа како гледам на настаните околу мене. А имаше денови кога се плашев дека мојот глас никаде не допира,
уште повеќе што не бев ни самата сигурна дека знам и разбирам што навистина се случува. И така ги дочекав летните горештини кои повторно ме доведоа крај брегот на моето езеро. Како денеска се чувствувате? Денеска, овие години потоа, дали гласот допира сепак? Гласот на интелектуалецот, гласот на едно свесно битие, гласот и ехото од другата страна. Па знаете што, мислам дека интелектуалецот мора да го покаже своето мислење и да го пушти својот глас, својот етерот. Дека навистина Тоа не мисија и етика, нели, на Да. професионална и човечка. Во тие моменти така размислував, навистина бев постојано на интернет и пишував некои текстови, некои се објавуваа, некои не. Навистина не знам дали допреа некаде. Меѓутоа подобро се чувствував кога ќе испратев некоја порака. Како и да е, официјална, приватна, на колеги, писма на вака пријатели, рачно? така Или нема време за тоа? Пишувам Немаме писма. Да, пишувам. Тоа е убаво. И ретко морам да признам. Добро, повеќе електронски во Повеќе. последно време, меѓутоа ништо не го заменува старото добро. Старото добро писмо. Писмо пишувано на рака. Калиграфија, нели? Да. Јас навистина од срце ви се заблагодарувам за ова присуство токму овде сега денес. И ете за многу средби понатаму од другата страна. Си посакувам, ви посакувам. И Благодарам. ете за крај. Јас навистина посакувам како и мојата гостинка во ова издание на другата страна да не се повтори повеќе 2001-та, нели знаеме зошто и прочитавме пред малку, туку да се повторат некакви нетабуизирани, бескрајни патувања, постојано некаде од другата страна, за кои не секогаш треба да чекаме визи преди во амбасадите, ами визите понекогаш се и во нашите глави. Барем така треба и да мислиме. Во име на безграничноста на човечкото патување, умување внатрешно пред се, душевно и духовно, јас го одјавувам на новото издание на другата страна со вас и овој пат. Значи бев не само физички, верувајте, бев многу присутна и заради мојата гостинка, за мене, меѓутоа и пред се заради вас. Најтопол поздрав од срце од Ирена Павлова Теодорико. До наредното гледање и чувствување.